Драги мои, време да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Стони Николова сними спот за нејзината нова песна „Око мое“. Оваа песна Стони ја отпеа на годинешното издание на Роса Фест. Спотот се снимаше во реномираниот угостителски објект Воденица Мулино, а во соработка со Импродукција. Око мое, злато мое, пази каде гледаш. Око мое, злато мое, пази каде гледаш. Песната која ја отпеа на годинешното издание на Роса Фест, младата и перспективна фолкерка Стојне Николова, „Око мое“, ја предочува во видеозапис. Спотот се снимаше во реномираниот угостителски објект во Скопје, Воденица Мулино. Во него покрај Стојне се јавува и познатиот музичар Јане Рафаиловски, како и дел статисти од фолклорен ансамбл. Денес го снимавме мојот најнов видеозапис за песната „Око мое“, со која што настапив на Роса Фест, а еве и официјално, нели, да направам и еден видеозапис со кој што ќе се, нели, кој ќе се емитува на вашата телевизија. Еве да ги спомнам и авторите на песната: музика е на Жман Бобан Мојсовски, текстот е на Огнен Неделковски. Поздрав до нив и поздрав до сите кои што се погрижеле, нели, песната да изгледа вака како што се снимаше, значи, во преубав, да кажам, етно амбиент. Една голема благодарност и до статистите, едни прекрасни млади, убави девојки и момци од ансамбл Студио Фолклор. Една голема благодарност до нив и се надевам дека ќе им се допадне на гледачите спотот. Песната „Око мое“ Стојне ја отпеа на Роса Фест, но и покрај тоа што сѐ уште фестивалот не е емитуван, Стојне на сите свои свирки ја промовира песната, при што додава дека е многу добро прифатена од публиката, па затоа се одлучила да сними спот. Јас веќе ја пеам на мои настапи и луѓето почнаа веќе и да ја бараат, така да многу ми е драго поради тоа. Спотот се снимаше во соработка со Импродукција, а се очекува негова промоција за многу брзо време.